стартуваше учебната година, а со тоа и гужвите по книжарниците и продавниците за текстил. Родителите заедно со учениците се во масовна набавка на училишен прибор и ранци, се она што е потребно за да се започне, за да се следи училишната настава. Меѓутоа, какви се производи се нудат, каков квалитет и на што треба да се внимава при набавката на овие производи, повеќе од директорот на пазарниот инспекторат Кирил Миновски. Директоре, добар ден. Кажете ми, на што најмногу треба да внимаваат кога се купува училишен прибор и дали сега во моментов имаме засилени контроли од страна на инспекторатот? Добар ден, најнапред на гледачите на канал 5 телевизија. Државниот пазарен инспекторат, како дел од своите редовни активности во кварталот во кој што влегува и почетокот на школската година, врши интензивни контроли на работењето на книжарниците и тоа вршиме како проверки врз основа на законските прописи со кои што се регулира работењето на трговците, односно на оние кои што се собственици на книжари, односно трговските фирми кои што обавуваат оваа дејност, така вршиме и контрола врз основа на законот за безбедност на производи. Она што сакам да го истакнам како еден совет за потрошувачите е дека при купувањето на производите на училишниот прибор пред се треба да се води сметка дали е производот соодветно деклариран, да се види какво е потеклото на производот. Понатаму при изборот треба да се води сметка и за брендот, заради тоа што во најчест случај брендираните производи се со посоодветен квалитет и даваат некаква гаранција дека ќе бидат поотпорни на при користењето од страна на учениците. Така да генерално советите кои што би ги дал се да се внимава пред се на декларацијата и на брендот на производот. А што велат инспекторите од терен, наидуваат ли на проблем? Па до сега не се забележени некои проблеми во работењето на книжарниците со оглед на фактот дека ние ги контролираме книжарниците не само во текот на септември, туку во текот на целата година. Така, дали овие засилени контроли ќе важат и за продавниците за текстил, бидејќи сега и се купува зголемена и продажбата, купувањето на облека за самите ученици? Се разбира, како дел од контролите кои што ги вршиме врз основа на законот за трговија, покрај книжарниците во овој квартал се интензивирани и контролите на продавниците за облека и прикупувањето на облеката, како и прикупувањето на школскиот прибор. Повторно важат истите правила, значи потрошувачите треба да водат сметка за декларацијата на производот, понатаму да водат сметка за брендот на производот, меѓутоа сето тоа треба да го согласат со својот буџет, нормално со кој што располагаат. Така, Миновски, се благодарам што бевте гостин во вестите на канал 5 и како што кажа и од пазарниот инспекторат, сите оние што се во набавка деновиве треба да внимаваат при самото купување, бидејќи најдобрата заштита сепак при набавка на било каков производ, дали е добар или не, треба да направат самите потрошувачи, бидејќи треба да ги следат упатствата, да ги читат декларациите и да го одберат вистинскиот бренд соодветен на буџетот кој што го имаат.